По цели 10 години Тијана, која одлично плива во водите на српската забавна сцена, се враќа на македонска со хитовска тема. Насловот на песната, чиј автор е Драган Брајовик Браја, е «Љуби ми се». Милан Миланов ја препеа во срце ком раз, а за аранжманот се погрижи Марио Миливоевик. Знаете како, времето си поминува, а ние секогаш брзаме да го направиме уште ова, уште она, па така во тоа брзање и мене ми се случи дури минатата година, да видам дека поминала цела деценија од моето последно дело на македонски. Не смеја ја започнува својата приказна Тијана. Сакав, токму оваа песна, да ја подарам на македонската публика. Мислам дека ќе ѝ се допадне. Изгрев, испеана на Скопскиот фестивал во далечната 2002 година, е последното нешто кое сум го испеала на македонски, иако тоа е една песна на дујчин, која секогаш ме поместува од место. Сепак, не е фер. Поминале цели 10 години, рете за нов подарок за моите македонци. Така дојде во живот, срце ком раз. Искрено, би била најсрекна кога оваа тема би ве загревала во диско, по дома, на работа, во автомобил, во продавница. Горила е продукцијата која ќе се грижи за кариерата на нашата Тијана овде, а оттаму ни најавуваат уште многу нови песни, спотови и во плане и сестрински дует, нов албум, но се со ред, изјавуваат од Горила. Прво да заживее срце ком раз, а потоа ќе продолжиме со остварување на ветувањата.